дека 2001 година беше година во која што на Македонија не ѝ беше дозволено да се брани, беше нападната од Косово, од организирани воени структури кои што се префрлија од таму. Првиот сет на уставните промени што беа испорачани после војната, не беше сет на промени кои што воспоставуваат мир, туку што верифицираат губење на војната од страна на македонците. Бришење од преамбулата на македонскиот народ, менување на состојбите во врска со македонскиот јазик, менување на улогата на Македонската православна црква и така натака. После се отвори таа дебата во која што неколку пратеници бевме прилично жестоки, па го принудивме предлагачот, покојниот претседател Трајковски, да ја смени преамбулата, па се врати назад македонскиот народ. Ова не случајно го кажувам. Основниот предлог документ за промена на устав го избриша од преамбулата македонскиот народ. И моравме после со сила да се противиме. Јас гласав против пет амандмани. Тоа може да се провери, нели, листинзите се дел од собраниските дискусии, се дел од историјата, тие се архивирани и се чуваат. И да не останевме на вака тврда позиција неколку пратеници, ќе пројдеше целиот сет на промени кои што ќе беше уште многу понеповолен. Нешто успеавме да исправиме. Сега тоа е дел од историјата. Меѓутоа, за жал, историјата се повторува. Меѓутоа, елементите што се до денеска се буквално една копија на се што се случуваше. За жал, многу од актерите се исти.